Крива Паланка ќе има промени. Промените ќе ги донесе новиот градоначалник на Крива Паланка Оливер Алексовски и советничката листа која што ќе победи на овие локални избори. Ние ветуваме дека и градоначалникот и советничката листа ќе работат посветено на многу проекти кои што се потребни за овој прекрасен град, за градот Крива Паланка. Се потребни нова инфраструктура, подобрена инфраструктура во сите населени места. Потребен е економски развој, потребно е подобрување и во образованието и во здравството. Тимот што го предводи новиот градоначалник на Крива Паланка Оливер Алексовски има визија, има цел, има добри конекции со централната власт. Ова ќе помогне за да имаме и економски развој, за да имаме и добра инфраструктура, но и Крива Паланка да го добие сеа што го заслужува. Почитувани жители на Крива Паланка, обединете се околу нас, обединете се околу кандидатот за градоначалник, околу советничката листа, на таков начин да донесеме една голема победа, победа која што ќе значи добар развој и ќе значи дека Крива Паланка ќе се придружи кон сите други општини каде што имаме своји градоначалници, но и силна поддршка од централната власт.